Жителите од пет кочански села, Тркање, Бање, Спанчево, Соколарци и Жиганци, ургентно бараат државата да им го санира оштетениот пат, кој според нив буквално е руиниран со изградбата на новиот експресен пат од преголема експлоатација. Ова на нив им било ветено при почетокот на изградбата на експресниот пат Штип-Кочани. Кога требаше да се прави овај експресниот пат, кажаа дека мора возилата да минат, они си завршија нивната работа, сега ние сме катастрофално со патот, дека возилото ни се уништува, а никој мерки не презима. Од Јавното претпријатие за државни патишта за телевизија Стар изјавија, патот е влезен во програмата за работа за идната година. Во тек е изготовка на годишниот план за работа. Во истиот е влезен и локалниот пат што ги поврзува селата Тркање, Бање, Спанчево, Соколарци и Жиганци. Ова значи дека е планирана негова санација. Согласно договорот со изведувачот, рехабилитацијата ќе започне на почетокот од идната година, веднаш штом временските услови ќе бидат поволни за работа. Информираат од Јавното претпријатие за државни патишта. Овој патен правец е исклучително значаен не само за спомнатите пет села, но и за другите во овој регион, бидејќи е транзитен и важен за нивната економија. Доколку и покрај најавата од посоченото јавно претпријатие проблемот остане отворен, можни се блокади од локалното население како своевиден притисок за бараното решение.